Благодарам, председателе, почитувани колеги, почитувани представници на пешаните електронски медиуми. Се јавам процедурално, председателе, затоа што сметам дека ова прашање треба да го разгледаме малце подлабоко, односно временски да се потсетиме на тоа зошто до неодамна имавме превремени парламентарни избори. Ние, почитувани колеги, имавме превремени парламентарни избори затоа што лани добивме негативен одговор од страна на Европската Унија. Лани од Европа комисијата ни кажа дека Република Македонија ја води криминално-рекетарска власт, дека имаме проблеми со корупцијата, со владење на правото, дека имаме проблеми со судството и дека едноставно една таква влада не може да не внесе нас во Европската Унија. И затоа направивме превремени парламентарни избори, затоа ги правевме изборите и во корона, се со цел со нови сили да отидеме и да преговараме во рамки на Унијата. Тогаш кај председателот Пендаровски беа лидерите на сите поголеми политички партии, после тој неуспех и се договорија дека продолжуваме кон патот на Европската Унија, дека тоа е нашата единствена алтернатива и дека мора да работиме макотрпно со цел да ја подобриме сликата на државата. И јас согласувам дека тоа треба да биде така, но ние денес имаме на истата влада, истиот двоец Заев Ахмети и уште тогаш, ако ги видиме стенограмите како пратеник, односно тогаш како кандидат за пратеник, зборував дека доколку се случи да имаме истиот двоец, дека ние не можеме да влеземе во рамки на Унијата, бидејќи со луѓе со криминални методи кои што се служат, кои што судството им е само како алатка, не можеме да влеземе во Европската Унија. Денес имаме додадена вредност на нашите проблеми, односно денес Бугарија е она која што представува понижувачки услови пред сите нас овдека, независно дали сме македонци, албанци, власти, турци, роми и срби, ние живееме сите во оваа држава и не дозволуваме било кој да не омаловажува секојдневно, а при тоа нашата влада да не е за сходно ниту еден демант, ниту една протестна нота да испрати, бидејќи голем дел се смееме кога зборува Каракачанов, не дека нема зашто да се смееме, но мора да знаеме дека човекот е вице-премиер и министер за одбрана. Тоа е втор човек на бугарската влада и додека ние му се смеевме, односно водините представници му се смееја по телевизија као Каракачанов, оставете го, ние разговараме на многу поголема врата, еве излегува дека на тој што му се смееја, сега не им се смее нив и тоа во 5 до 12. Новинарите треба да знаете дека сите пратеници или најголем дел од пратениците од водачкото мнозинство се во собранието, тие се во нивните канцеларии, седат и следат. Забрането им е да дојдат од страна на врхушката на СДС, не смеа да се појават овдека, бидејќи од партии им е забрането, бидејќи ние, иако сме парламентарна и представничка демократија, сепак елитното друштво е во владата, не е овдека, и тоа е така уназад 30 години мора да се промени. И ми е драго што имаме волкав број на медиуми кои што следат оваа расправа, бидејќи ако пратениците на СДС немаат демократски капацитет, преку вас медиумите, граѓаните тоа како го имаат тој демократски капацитет и тоа како дебатираат на оваа тема и на приватни собери и по улица и така натаму и така натаму. Јас само ќе ги поставам неколку прашања во интерес на времето кои што ги прашуваат граѓаните кои што нема кој да ги одговори, ќе дадам мој краток осврт. Првото прашање е што се случи во овој период и зошто Република Македонија нема меѓународни пријатели? Дали гледате едена држава која застанува позади Република Македонија, која што застанува позади вистината? Таква држава моментално нема. Голема надеж беше во 2017 година оваа влада. Но како што се излажаа граѓаните, така се излажаа и сите во врска со проценката и капацитетите на овие луѓе кои што сега водат државата. Со криминалци никој не сака да си има работа, криминалци никој не сака да брани, иако се во право овој случај, не они. Државата е право и ние сме во право. Дека ова им е нив смислено, ја потсетува македонската јавност на барањето на ВМРО, ДПМН и коалицијата уште во месец јуни, кога се разговараше за тоа дали ќе има избори или ќе нема избори, оваа точка да биде ставена на дневен ред со цел да изградиме консензус.
Тогаш исто така ни се смееја, тие биле европската опција во државата и ќе не внеселе, не требало ние се секираме. Европската опција во ова собрание е опозицијата. Власта е мафијашко тендерашка опција и како што може сите да забележиме, нема ниту еден присутен, бидејќи од вистината бегаат како ѓаволот темјан. Понатаму, има едно прашање кое што никој не го зборува во државата и го поставувам јавно овдека, а тоа е дали само Бугарија е проблем. Дали има и други проблеми. Никој во оваа држава не зборува што е со тоа дека првиот услов е дека мораме да одиме во пакет со Албанија, дека не можеме или ние или Албанија да продолжиме понатаму, и второто е што стана со Холандија и нејзината поддршка, односно не поддршка на Албанија. Дали тоа е вториот проблем во рамки на преговарачките процеси и отворањето на првото поглавје за прва меѓувладина седница. Тоа никој не го зборуваме, не го дебатираме, бидејќи нас иако не бирал народот за оваа држава да ја водиме и да се трудиме да им го подобриме и животот и дигнитетот и честа на граѓаните, ние не можеме ниту за ова да зборуваме. Господинов овдека и за тоа не ни кажува дали само Бугарија е проблемот, дали има и други проблеми. Народот не смее да знае. Па господине Димитров, народот не смееше да знае во комунизамот. Во демократија народот мора да знае. И народот ќе знае, бидејќи вашето време забрзано одминува. Треба да знаат дека држава без историја не бива. Дека дрво без корени не може да расте и да се развива. И дека тоа што ние го бараме е само принципиелно. Република Македонија е самостојна, суверена и независна држава. И никој не може да ја уредува незиното образование. Никој не може да им ги менува книгите на нашите деца, бидејќи така на Бојко Борисов му текнало во Бугарија. Тоа е недозволиво, тоа не е европска вредност. Тоа е балканска и тоа балканска низок тип на балканска вредност. И ние тоа нема да го дозволиме. Но повторно ќе повторам, никој не брани. Немаме меѓународни пријатели, затоа што тие што ги имавме видоа с кого си имаат работа и не напуштија. Исто како што граѓаните на наредните преверени парламентарни изборни ги напуштат. На крај само сакам да кажеме на работа околу Гоце Делчев, Даме Груев, Никола Карев, кој што никој не ја зборува во Република Македонија. А таа е следната. Ако Гоце Делчев, Даме Груев, Никола Карев и така натаму биле бугари, според нив, тогаш поставувам прашање и според некои наши високи функционери кои што кажуваат дека оделе во бугарски воени училишта, се школувале во бугарската екзархиска средна школа. Сакам да прашам тогаш што е генерал Михајло Апостолски. Генерал Михајло Апостолски е роден 1906 година во Штип, учел воено училиште во Краљевина Југославија или СХС, потоа станува македонски генерал. И никој со тоа нема проблем. Како тоа? Или што ќе биде тој македонос, србо, бугарин? Овие балкански ниски страсти да си ги напуштиме веднаш, да си ја смениме криминалната вода со честни кадри веднаш и со забрзани чекори конечно, вистински и искрено да истрчаме до Брисел. Овака само ќе се лажеме меѓу себе, ќе се лажеме дека живееме во демократија, а живееме во тоталитаризам, бидејќи појма немаме што се случува како пратеници, а не обичен народ на улица да знае што му се случува на државата, бидејќи тројца луѓе ни ја кројат капата на сите. И со тоа нема да се помириме, независно колку пати овдека не дошле колегите од СДСМ, треба да се засрамат. Благодарам.